Добро вече на некој убав сон, драги пријатели. Одлучив да правиме круг, ништо не зборев, намерно. Но интересен посол кај има на планетите, а повеќе ќе зборам како аналитичар, бидејќи тоа ми е професија. Аналитика дипломирав на Југословенски институт за новинарство во Белград, општи сме група аналитичари. Но астрологијата која учувам од студентски ден, значи од 83-та и парапсихологијата ми помагаат во моите анализи. Значи, вечерва или ноќеска поточно кажано, оние што спијат ќе им посакам во сон, ќе го анализираме вториот круг. Кој што видовте во насловот, тоа ќе биде бурни избори, или бурен изборен круг, но исто така тука се однесува и на психолошка предност која ќе имаат ВМРО и ВЛЕ. Зошто го велам ова? Прво, поради освоените мандати, второ, поради водството, а трето, која психолошки делува кај многу луѓе, никој не сека да биде на страната на поразените. Никој ќе поете една утакмица, без разлика дали ваш клуб за кој навивате, гледате дека губи 1, 2, 3, 5-0, не е важно колку, ви се лаите и помалку навивате за него. Што значи? Дека во вториот круг ќе има голема абстинација на опозицијата и во албанската опозиција, каде што е ДУИ, и кај македонската опозиција, кај што е СДСМ. Тука би сакал моја размислување, тоа кој аналитичар го зборувам, и према распоред на планетите, пример на 2 ноември, во 8 куќа ќе е Сонцето. Значи, примерот веќе влезе на 8 куќа, а Сонцето во лунната астрологија представува владата, а 6 куќа почнува во лав, значи со лав владе Сонцето. Примерот треба да обрне голямо внимание на безбедноста, особено таму до некаде средината на ноември. Интересна работа ќе му биде од странство, или поточно носење чак и гласачи, бидејќи Марс е во 9-та куќа, Николај со првата куќа на Македонија, а 9-та куќа е странство. Но например, во Тетово, кај што мислам дека ќе даде договор за поддршка во Тетово на ВМРО, а ВРЕ најверојатно ќе ги бойкотира изборите во Кичево, за да може ВМРО да добие. Поточно нивни членови, како да кажеме, не навивачи, него поддржувачи, може би нема да идат на гласање, или пак ќе гласат, тоа ќе биде една спогодба, поддршка за Тетово, размена за поддршка во Кичево и нормално поддршка за независниот кандидат кој го поддржува ВЛЕ во Струга. Сега ова доста лошо и за ДУИ, зашто велам доста лошо? ДУИ во првиот круг победи во гостилар, но поради недоволен цензус, првиот круг ќе се повторува во гостилар. Сега ќе мора да бидат приморани или да донесуваат странство, или да ги активираат. На вториот круг, или поточно повторување на првиот круг во гостилар, ќе биде исто психолошка предност не на ДУИ, без разлика што добија во првиот круг, ќе биде на ВЛЕ. Зошто? Гостилар
или гостурчани албанци кај што се појде таму, нема да сака да биде дел од опозицијата, зошто? Зашто знаеме сите дека за да напредува било кое место, дали е локално, треба да си близок до власта или до позицијата. Од таа гледна точка ќе бидат доста бурни, може се инциденти, особено од странство обезување, луѓе, поради Мартова 9-та куќа, владата треба да внимава и особено зашто он треба да се внимава. Веќе од следниот ден Меркур, кој представува децата, исто дел од владата, ќе биде во 8 куќата, куќа е на блокади и пречки, значи ќе му биде за непризнавање, протести и така натаму. Значи, тешко ќе се смират со резултатите, ќе има некаде може прегласување, па чак не е исклучено да има и обиди за прекини. Иако тоа беше повеќе и во првот случај, ама и во вториот така. Ова е многу лош период избран за опозицијата за избори, зашто бидејќи до 20 мислам 9 ноември, не ме држите збор, Сатурн ретроградува во 12 куќата, куќа на подсвест на непријатели, а Сатурн на врховна власт, а ретроградната повеќе опозиција, инаку Сатурн влади со 10-та куќа, така опозицијата следните 2,5 години најмалку ќе биде кај што е сега. Значи, бурен период, кај што не се исклучени конфликти, особено ќе биде борба за Тетово, кај што се можни конфликти и струја, ќе има варници што викат. Скопје ќе биде мирно, още би требало гладко да дојде во Скопје, бидејќи прво помалку ќе гледат од опозицијата, значи гласачи на СДСМ на останатите, тешко ќе биде да се мотивират, бидејќи 1:3 води према представникот на Левица, така да, ајде, тука не би требало да има некои проблеми. Дзорноси, моето родно село, исто мислам дека помора ќе добие. Бидејќи ги знам со селаните или со граѓаните, како сакате кажете, сега со општина, тоа е единствено место, мислам, во Источна Македонија што долго време помора таму добива, иако во еден мандат имаше и СДСМ, мислам, градоначелник од Дзорноци. Значи, владата треба да обрне внимание, а особено преминот на безбедноста. Тој период ќе влезе и ќе потрае некаде до средината на ноември. Ќе биде бурен период, ќе видиме како ќе заврши се тоа и колку се планетите во право што и дали добро ги читам прво. Толку за сега, драги пријатели, значи, ми останува уште една недела точно до вториот круг, кој реков ќе делува психолошки, доста врз гласачите, а ти никој не сека со поразените, а тоа ќе предизвика абстинеција и помала гледност, додека во Моровлен, бидејќи водат некаде во многу места и нормално во Моро 32 или 33 зависи како ќе најдете потоците својот први круг, тоа психолошки делува, ќе се мотивираат нивните поддржувачи и членови, додека кај опозицијата и кај ДУИ и кај СДСМ многу нив ќе абстинират, значи реков психолошки делува. Драги пријатели, толку за вечерва, за оваа анализа, да не кажете дека за Македонија не зборува, а оние што има желба да ги следат моите анализи, треба да приснат на YouTube на копчето subscribe,
а можат Инстаграм и Телеграм, ако ги постирам таму, да ме следат. А најважно е на YouTube, каде може редовно да ги следат моите анализи и да видат таму е многу интересни анализи и од геополитиката на YouTube каналот. Драги пријатели, ви посакувам добра ноќ, со Затоа и Македонија напред. И да ги чекаме изборите, нели?